Почитувани? Да. Ова е град Битола. Градот на конзулите и клавирите. А ова пред мене се кози. Нешто се гладни вечервава. Меѓутоа, во градот на градоначалникот со животинско презиме, нашите животни царуваат. Градоначалниче, секоја ти чест. Ај малце одблиску да видиме. Што ќе му порачаш, козенце, на нашиот градоначалник? А? А ти? Нешто срамежливи се. Хајде. Угичу, хајде. Опа, бабачко, еден бел има голем угич. Ај, гледајте го, е лепотан. Лепотан овај угичот. Градоначалнику да ги донесам пред општина и така нема овде козар, што ќе биде? Интересно во секој случај. Во градот на конзулите и клавирите да видите стадо кози скоро во центарот на градот. Ако. Мои почитувани сонародници, мои почитувани сограѓани, се ближат повторни избори. Немојте да ги гласате повторно овие. Измислете некои други, нека донесат бизони, а те веќе видовме кози. Нека донесат бизони, нека прошетат овдека. Битолско и се можно. Хајде, се убаме во друга пригода, продолжуваме ние во урбана средина. Меѓутоа секогаш во хармонија со природа. Колку да видите дека сум вистински. Јас бев Тони Апостоловски. Не сум лажен, јавно излегвам, кажувам проблеми, какви има, кај се наоѓа. Расправ дека и во Facebook одев преќе лайв. Меѓутоа, доста мои сограѓани ме известија во инбокс пораки дека козите се веќе тука 2 дена. Така да веќе се в домакинија, барем господине Конјановски, пуштете од општина некој да ги измолзи. Ќе добијат маститис, ако знаете што е маститис. Грижете се за животните. Некој од ними мора да се измолзи. Затоа што маститис, знаете, димето, боските, ќе му се расипат и доаѓа до распаѓање, не дај Боже да не навлегваме натаму во такви работи. И козјото млеко е доста хранливо, господине градоначалнику. Па зошто не земите да си вдомите до се думосум, барем во вашиот двор, не знам кај живеете точно. Знам дека вашиот брат тука негде живееше во близина на касарната. И так. Ајде, мои тикток пријатели, постирајте вакви работи, вакви глупости, вакви паметни работи спрема некој. Нека не има, нека се срамат, нека му дишиме во секој момент. Во тилот. Имајте убава вечер. Поздрав.